Лидерот на Обединети за Македонија Љубе Бошковски ќе добие кривична пријава од министерот за одбрана Зоран Коњановски поради тоа што пред два дена од Ресен обвини дека непотребно се потрошени 1 милион и 500 илјади евра од Министерството за одбрана. Коњановски изјави дека тоа ќе биде можност Бошковски да докаже и да ја каже пред јавноста вистината за неговите тврдења. Анализирајќи го профилот на Бошковски, според Коњановски веќе е склучен политички брак, како што рече, помеѓу Бранко Црвенковски и Бошковски. По сите негови несреќно дадени изјави во Пула и во Шевенинген можеме да знаеме за каков лик се работи. Но добро е што има и политичари како Љубе Бошковски и политичари како што има во владата, за да можат граѓаните да направат соодветна разлика. Јас сум политичар кој сака вистината да излегува на виделина, изјави министерот Коњановски по посетата на воениот оркестар во скопската касарна Гоце Делчев. Министерот Коњановски го обвини градоначалникот на скопската општина Карпош, Стевче Јакимовски, за опструкција на проектот АРМ Мој вистински дом. Според него и покрај настојувањата за средба со Јакимовски во интерес на припадниците на АРМ за реализација на проектот, таква средба не е остварена. На градоначалникот на општина Карпош му е доставена целокупната документација која е дополнително побарана, но сепак сѐ уште нема одговор од негова страна. За изјавите дека нема доволно соодветни обувки за припадниците на АРМ, Коњановски подвлече дека во изминатите две години се набавени околу 5300 обувки за војска чија бројност е 7 до 8000 и најави дека ќе распишува тендер за набавка на обувки за идната година.